Господи, Господи, ли гледаш какви неправини се правят по луѓето? А ти туку така стоиш и само сеир си гледаш. Ај стори се мука па слези да им помогнеш на луѓето. Бре, Ашкетија, бре. Те слушам, бре, те слушам. 30 години ме молиш, нагла ми се качи со тоа твое молење. Слези долу да видиш какви неправиње. Бре. Метани. 30 години само корење јадеш и ме молиш. И сега велиш дека по светот се неправиње. Море, слушај, ми додеа веќе. Ќе се сторам сега во еден сиромав селанец и ќе те поведам по светот, та да видиш али се кривиње, али се правиње. Ашкетио, случајно си минував јас по твојата посница и те слушнав што збориш и што на Господа му се молиш. Велиш оти се било неправиње по светов. Слушај вамо, јас сум еден многу стар човек, чунки имам многу поминато ни животот и многу видено. Па си реков, не ќе е право што збори овој Ашкетија. Ај, јас така, што ми така поминував покрај оваа твоја постница, па си велам да го земам овој Ашкетија со мене и да го прошетам. Ќе дојдеш сега ти со мене, ќе те прошетам и ќе видиш али по светот се само неправиње, али така треба да биди, две Ашкетио. Ај така. Ај сега стани и појди со мене, да прошетаме и да видиме што се има по светот. Ај.
Аш кетио, студена водичката. Се напи малку да ти се олади жедната душичка. Чунки ти така цел живот си на сув леп, на корење и на водичка. Барем убава водичка се напи. Сега слушај ме ваму, аш кетио. Убаво што те донесов јас тебе овде, покрај ова чешма. Чункијет на крстопат. Оттаму пат, оттаму пат, оттаму пат. Тука патиштата се скрстуваат, така и луѓето. Ќе дојдат, студена водичка, ќе се напијат, ќе седнат, муабет ќе си чинат и многу други работи се случуваат на вакви места. Не разбираш? Сега, тука ти можеш да видиш многу добриње и многу кривиње, а и многу мерифеклуци. Не разбираш? Сега убаво се развадивме, а од тука ние да поиме и да се сокриеме горе. И да чекаме. Ќе видиш што се нема да се случи овде. А сетне, кај твојата послица, јас ќе ти растолкувам, ко што рекол Господ. А сега, ајде да поиме. Ај, мајката, што е ова? Пари. Да изземам, ал не? Ќе изземам. Моја свеќа. Ај, Ана, Сана. Добре, парите кај ми се? Кесето кај ми? Тука ги кладов? Кај чешмата. Мора таму да паднало. Нему назад.
Golta. Vraćaj go keseto so pari što go najde. Какво кесе? Moje kese! Јас кесе не сум видел. Застанав малку лепче да каснам и да се одмора. Давай ги парите, да не си ги земам сам, ей. Како што сме сами овде, можам да те отепам како куче. Не прави ми ти што сакаш, ама јас кесе немам. Ако сакаш ова лепчево да си го поделиме, та да каснеш и ти малку, може. Добре, ти мојата вклич игра со мене, бре. Обе, слушај, што ти зборувам, бе, вади го кесето додека не сум го извадил пиштолот. Абе, вади ти што сакаш, бе, чорбачи, ама јас кесе немам. Слушај, бре, Голта, реден, бре. Никој друг не помина за ова кратко време, бе. Само ти си. Вади го! Немам. Немаш, а? Немаш, а? Вади го! Симнавме од пајканот. Мои домакинке, не ти текнува за она чешма што ти кажував, а? Она со многу студена вода. Еве, а таа чешма. Толку време ја знам домакинке и стално од неа само ладна вода грга. Вакма чешма домакинке не ќе најдеш во 9 села, да знаеш. Ако да се одмориме малку да се исправиме А од така, седење. велат дека кој ќе се напие вода од оваа чешма, само среќа и берикет има. Ти многу си пиел од оваа вода. Слушај, а велат исто и дека кој ќе се напие од неа, се подмадувал домакинки. Знаеш кога ќе се подмладам? Она му гори ќе се подмладам. Ајде, с краја нека е домакинки, ајде. Подмладуела. Ајде. Ајде. Ега, чешмата домакинке. А ова е? Аја, само полека. Полека, бе, амам, бе, домакинке. Мај, дојдовме до неа, зар сега ќе се степува. Да има кај да се седни. Браво, така малку. Да, ви... Поднапи се, домакинке, поднапи се. Мој домакинке. Јас човеков? Што му е? Да не е пијан, не? Да. Пијан? Е ли болен нешто да не е, Не, мори домакинке, гледаш како е крвло сам целиот. Крви? Сигурно го има некој тепан. Го отепале? Море, сирома човек. Кој ли го отепал? Што да правиме? Како го оставиле, мори домакинке, вака за греота Да човекот. си одиме. Не, Да си одиме, Не, ќе домакин. помисли некој дека ние сме го отепале. никако. Не, ќе го погребаме како што е ред. Ние? Па греота е вака човеков достане, мој домакинке. Не е наша работа, домакине, да не се мешаме. Бре, како не е наша работа, мори домакинке? Слушај, јас одам да викнам поп. Јас ќе го патам ако треба, ама човеков ќе го погребеме со сите работи како што треба. Ама Па греота е вака достане, мори домакинке. што ти е, бе, домакине? Не, види, ти ќе останеш со него, Јас да додека останам? го, да не се посомнева некој. Ти ќе останеш со него, јас додека го викнам попот. Ајде. Сирома човек. Како ќе
Сега, што ќе речеш на ова? Море Ашкетио. Знам што да речам и се ќе ти растолкувам. Ти ги ајде ние да станеме и да одеме кај твојата посница. Па таму ќе седнеме и се убаво ќе ти растолкувам. Ај станувај сега. Сега, како ќе ми ги растолкуеш овие кривиња, а? Бре Ашкетио. Се си има свое толкуење и свој одговор. Оној првиот патнико што дојде да пие вода, ќе се то лели му падна покрај чешмата. Така, ти си оите. Дојде нели овчаро, го зема кесето и си избега. И си мислиш се што се случило, а? Чунки, таткото на оној патник, некојаш бил голем со Арамилак направил чорбаџиство. Му го пленил имото на таткото од овчаро што го најде кесето. Па по толкова годиње, сино на чорбаџијата Арамија ги изгуби парите на чешмата, за да може да си најде сино на ограбениот овчар. Чунки така требало да биде. Чии си биде парите, негови се си и сега. И тоа си ги доби со се мемеле. Ами сиромавиот што умре на правина? Не е направине. Така требаше да биде. Оти, сиромавио не беше тоа што ти го гледаше. Сиромавио беше предател и беше тргнал да го предај оној чорбаџија што си дојде со жената да се напијат вода на некој Арами, да го отепаат и да го ограбат. Значи сиромавиот не беше сиромав, туку беше предател. И подобро е да погини еден предател, одошто да загини еден чорбаџија со домакинката си, кои правеле многу добриње на сиромаси. Значи добрите треба да си останат, а предателите да ги снемујат. Ами патникот што го отепа сиромавио, ќе оде ли во пекало? Али ќе одит, али нема да одит, ич не е важно сега. Тој го отепа човекот си отиде. Тој цел живот путриот ќе го гризе совеста, патникот, и никаде не ќе може да се смири. Ќе работи, што ќе печели на сиромаси ќе дава. Куку да се смири, ама ништо. Чунки отепал човек, прошка за отепан човек не постои. Море Ашкетио, видели оти се по светот си е онака како што треба да биде. Се си е под него. Ниедно нешто не е без друго нешто. Значи се мора да биде така како што и треба да биде. Арно, ама човек ако работи и само со добриње може да тргне по добар
и чесен пат. Чунки се во рацете на човекот. И однадвор никој не може да му помогне на човекот, туку сам себе си помага.